Библиотеките низ Македонија се соочуваат со недостаток на литература наменета за слепи лица. Само неколку библиотеки имаат книги со Брајово писмо, меѓу нив и библиотеката Свети Климент Охридски во Битола. Дополнителен проблем е што оваа литература не е обработена, што исто така го попречува пристапот на лицата со посебни потреби до неа. Од библиотеката велат дека се работи за мал број книги кои ги добиле по пат на донации. Тоа е многу мал фонд на граѓа, до сега тоа не е обработено, значи е на ниво на собирање. Тој материјал е сочуван, секако е ставен во една рамка каде што чека нели на обработка и со значи, назначување на луѓе и обука на луѓе кои што треба тоа да го каталогизират, меѓутоа пред се и на оделот кој што тоа би го прифатили и просторот каде што тоа се то би го реализирале, значи, тоа ќе биде одработено како еден од следните проекти на библиотеката. Од Битолската библиотека посочуваат дека треба да се работи на техничкото опремување за да се овозможи звучно користење на книгите. Библиотеки во светот каде што користат нели Дейзи програма, која што е еден софтверски програм кој што одможува, значи, цепнување на текстови, па после тоа со скенери да можат тие преку синтетичкиот глас нели да можат и да слушат и да опипат евентуално нели одио на Брајево писмо по тип на една лента, ние тоа го немаме. Меѓутоа, пак ќе речам, тоа останува како еден проект, како еден дел од некои наши идни, значи усилби. Од 2500 слепи лица во Македонија се проценува дека само 600 до 700 активно го користат Брајовото писмо, но и за овој мал број корисници, мал е бројот на книги наменети за нив, бидејќи печатењето на Брајови книги е бавен и скап процес.